Петарда и во мрежата на Малеш, благодарение на одличната игра на фудбалерите на Делчевска Брегалница, која исто како и на мечот со фудбалскиот клуб Рудар резултираше со 5 погодоци во мрежата на домакинот, клубот прокнижи нови 3 боди и го задржа лидерското место на табелата. Во петата минута од надпреварот резултатот го откри Николчо Постоловски, додека вториот погодок беше извонредно дело на Борче Јовановски, кој што постигна ретко виден гол од слободен удар. Дарко Пешовски само ја надополни одличната форма, постигнувајќи ги третиот и четвртиот погодок, а точка на надпреварот со Малеш стави Николчо Постоловски со постигнувањето на својот втор погодок на овој надпревар. Со тоа Брегалница го задржа лидерското место на табелата со 42 освоени поени, додека на втората позиција се уште е тимот на ФК Баби, кој што ни дише зад врат со 41 освоен поен. Во останатите надпревари од 17-тото коло во третата македонска фудбалска лига Исток, Астибо подклекна на домашен терен во дуелот со Чешиново и го загуби истиот со 0:3. Бави на гостински терен го совлада силниот тим на Василево со 2:0. Тиверија Партизан исто така славеше на гостински терен во дуелот со работник Џумајлија, додека уште една гостинска победа извојува тимот на Плачковица, совладувајќи го Рудар на негов терен со 2:1. Во останатите надпревари со службен резултат 3:0, Три Чешми го доби дуелот со Младост Оризари, додека единствената победа за домакините во ова коло ја забележа тимот на САС од Македонска Каменица, кој што го совлада тимот на Карбинци со 2:0. Слободен во ова коло беше тимот на Зрновка. Во наредното 18-то коло, кое што е закажано за недела 15 април, фудбалскиот клуб Брегалница од Делчево ја пречекува екипата на работник Лозово.